Благодарам, председателке, почитуван заменик министер, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Пред нас е предлог за ребаланс на буџетот за 2026 година, документ кој е резултат на одговорно управување со јавните финансии и на потребата буџетот да се усогласи со реалните економски текови и приоритетите на владата. Секој сериозен буџетски систем предвидува можност за навремени корекции, со цел средствата да се распоредат поефикасно и да се обезбеди нивна максимална искористеност. Овој ребаланс испраќа јасна порака дека владата не работи со импровизации, туку со внимателно планирање, фискална дисциплина и јасна визија за економски развој. Средствата се насочени кон реализација на капиталните инвестиции, образованието, здравството, социјалната заштита и локалниот развој. Во изминатиот период покажавме дека јавните финансии може да се управуваат домаќински, транспарентно и одговорно. Наместо нерационално трошење, денес зборуваме за приоритети, за развој и инвестиции кои ќе создадат нова вредност. Токму затоа ребалансот не представува отстапување од политиките на владата, туку нивно дополнително зајакнување и прилагодување спрема актуелните потреби. Кога светот се соочува со сериозни геополитички тензии, нарушени синџири на снабдување, раст на цените на енергенсите и неизвестност на меѓународните пазари, сето тоа неминовно има влијание и врз нашата економија. Но и покрај тие предизвици, македонската економија покажува отпорност. Во продолжение, ќе се осврнам на клучните параметри на предложениот ребаланс, кој јасно покажува дека станува збор за развоен, реален и финансиски одржив документ, што е во интерес на граѓаните и државата. Со овој предлог ребаланс, вкупните приходи се зголемуваат од првично планираните 374,9 милиарди денари на 379,4 милиарди денари. Тоа е зголемување од 4,5 милиарди денари или 1,2%. Вкупните расходи се зголемуваат од првично планираните 414,2 милиарди денари на 425,8 милиарди денари. Тоа е зголемување од 11,6 милиарди денари или 2,8%. Дефицитот се зголемува за 7,2 милиарди денари и изнесува 4,1% од проектираниот бруто домашен производ. Извршувањето на буџетот во првата половина од годината покажува дека јавните финансии се стабилни. Приходната страна се реализира согласно очекувањата. Вкупните приходи на буџетот достигнаа 169,9 милиарди денари, што представува реализација од околу 45,3% од годишниот план, при што бележи раст од 8,6% во споредба со истиот период минатата година. Даночните приходи достигнаа 96,7 милиарди денари, при што данокот на додадена вредност изнесува 43,3 милиарди денари и учество со околу 44,7% од вкупните даночни приходи. Приходите од данок на личен доход достигнаа 17,5 милиарди денари. Приходите од данок на добивка 13,8 милиарди денари, а по основ на акцизи се реализирани 13,9 милиарди денари, кои имаат намалување за 1,6 милиарди денари како резултат на мерката за намалување на акцизите и ублажување на ценовниот притисок кај горивата. Во првата половина од годината вкупните расходи достигнаа 205,9 милиарди денари, што представува 49,7% од годишниот план и има раст од 10,6% за разлика од истиот период лани. Најголем дел од расходите се насочени кон исполнување на законските обврски кон граѓаните. За исплата на пензии се издвоени 58,1 милиарда денари. За финансирање на здравствениот систем се реализирани 25,5 милиарди денари. За социјална заштита на најранливите категории на граѓани се исплатени 7,6 милиарди денари.
Кон општините се трансферирани 15,1 милиарда денари, блок дотации за образование, детска заштита, култура, противпожарна заштита и останати пренесени надлежности, како и дополнителни 2,4 милиарди денари средства од данок на додадена вредност. Истовремено државата продолжи дисциплинирано да ги сервисира сите обврски кон домашните и странските кредитори. Првата половина од годината капиталните расходи достигнаа реализација од 19,4 милиарди денари, што представува раст од 53,5% во однос на истиот период минатата година. Тоа значи дека државата инвестира повеќе во патишта, железници, комунална инфраструктура, училишта, градинки, здравствени установи, водоводи и канализации, енергетски проекти и локален развој. Со ребалансот на буџетот за 2026 година обезбедуваме дополнителни средства за капитални инвестиции, кои достигнуваат 46 милиарди денари и се зголемуваат за 5,8 милиарди денари, што е зголемување за 14,5% во однос на планираниот буџет. Средствата за платите и недоместоците се зголемуваат за 1,1 милиарда денари, достигнувајќи 53,7 милиарди денари. Субвенциите и трансферите растат за 3,9 милиарди денари или 10,4%. Овие средства одат за земјоделство, железнички сообраќај, студентски и ученички стандард, породилно боледување, мој ДДВ и други приоритетни расходи. Социјалните трансфери растат за 2,2 милиарди денари. Другите градежни објекти се зголемуваат за 2,8 милиарди денари. Купувањето на опрема и машини се зголемува за 1,8 милиарди денари. Неголемо учество во оваа категорија имаат другите градежни објекти со 13,3 милиарди денари. Опрема и машини за 12,2 милиарди денари и капиталните субвенции од 10,5 милиарди денари. Средствата за заштита на животна средина растат за 1,7 милиарди денари, односно 30,8%. Управувањето со отпад добива дополнителни 74 милиони денари. Социјалната заштита расте за 1,8 милиарди денари, образованието за 1,7 милиарди, здравството расте за 1,8 милиарди денари, односно за 3,1%, а вкупниот буџет на здравството достигнува 60,5 милиарди денари. Ова значи дека овој ребаланс предвидува подобра инфраструктура, повисоки плати и пензии, подобро здравство, подобро образование, повеќе грижа за ранливите категории, повеќе за спортот и културата. Корекцијата на дефицитот е резултат пред се на повисоките капитални расходи и инвестиции во инфраструктурата. Односно, зборуваме за дефицит, кој што ќе финансира развој, а ќе резултира со зголемување од 0,6% поени во однос на првичните проекции. Со што буџетскиот дефицит ќе се ревидира на 46,3 милиарди денари, или од првично планираните 3,5% ќе се зголеми на 4,1% од бруто домашниот производ. Средствата се насочени кон реализација на капиталните проекти со стратешко значење за државата и граѓаните. Во патната инфраструктура продолжува реализација на коридорот 8 и коридорот 10Д и автопатот Скопје-Блаце, за кој денеска во владата се потпиша договор и конечно македонска компанија ќе го гради овој автопат. Во железничката инфраструктура продолжува изградбата на источниот дел од железничкиот коридор 8, делницата од Белјаковце до Крива Паланка. Проект за заеднички железнички граничен премин и железничка станица Табановци, како и подобрувањето на локалната патната инфраструктура низ општините. Кога сме кај општините, не можам да не ги споменам и проектите кои се реализираат во Крива Паланка, од каде што доаѓам и јас, а се финансирани од овој буџет. Станува збор за 5, односно 6 проекти во вредност од 260 милиони денари, каде нивната реализација може да се следи на веб страната проекти.gov.mk.
Во првиот квартал од 2026 година бруто домашниот производ забележува раст од 3,1%, што представува продолжување на позитивниот тренд и доказ дека домашната економија успешно се приспособува на сложените меѓународни околности. Посебно охрабрува фактот што растот не произлегува од еден сектор, туку е широко поставен. Градежништвото расте со 7,2%, услужниот сектор оствари раст од 3,6%, земјоделството расте со 2,9%. Градежништвото повторно представува еден од двигателите на економската активност. Нискоградбата бележи раст од 24,5%, а специализираните градежни активности раст од 17,5%. Во рамки на услужниот сектор сите дејности бележат позитивни движења, при што највисок раст имаат професионалните, научните и техничките дејности. Овие бројки не се случајни, тие се директен резултат на интензивирање на капиталните инвестиции, реализација на инфраструктурните проекти и вложувањата што владата ги реализира во патната, комуналната и енергетската инфраструктура. Приватната потрошувачка забележува раст од 2,6%, што е резултат на повисокиот расположлив доход на домаќинствата, континуираниот раст на платите, на пензиите, но и зголемената кредитна активност. Почитувани колеги, да се управува со државата значи да се реализираат кога околностите ќе се променат, да се обезбедат средства таму каде што граѓаните имаат најголема потреба, да се инвестира во иднината наместо да се чека проблемите сами да исчезнат. Токму затоа ќе ја задржам мојата квалификација за ребалансот на буџетот од мојот говор за буџет за 2026 година во декември минатата година. Дека овој буџет е исклучиво реален и развоен, со вклучена социјална компонента и има за цел остварување на забрзан економски раст и спроведување на фискална консолидација преку строга фискална дисциплина. Тој вложува во патишта, вложува во училиштата, вложува во студентите, вложува во општините, вложува во социјалната сигурност, вложува во економскиот раст на државата и најважно од се, вложува во граѓаните. Затоа верувам дека овој ребаланс заслужува поддршка. Не затоа што е совршен, туку затоа што е одговорен, затоа што ги следи реалните потреби на граѓаните и државата. Ви благодарам.